Ова јасно ни кажува за пратениците ставот кој што го имат кон собранието. Некој мисли дека ова е нивен имот и со нивниот имот може да се однесува како што сака, но ова не е наш имот како пратеници, но ова е ваш имот како граѓани кои што сте не избрале овдека и ова не е должност на позиција или опозиција, но е должност на сите 120 пратеници треба да бидат присутни овдека. Ако тие не предлагат, јас ке предложам седница за распуштање на собранието. Да се знае целта, која е главната цел за нас од 120 пратеници. Во овие моменти, ова институција треба да биде функционална, без разлика дали му се допаѓа на некој или не. Ова е демократија и треба да биде така. Уцените не се дел од демократијата.